Добро утро на сите, почитувани гости, почитувани мои колеги, национални координатори на комисиите за борба против трговија со луѓе и легална миграција, почитуван амбасадор, почитуван заменик министер на Министерството за внатрешни работи, почитувани присутни, медиуми, ми е особена чест што денеска имам прилика да ја отворам оваа конференција на националните координатори на Југоисточна Европа. Чест ми е и гордост ми е што ќе бидам домаќин на една вака респективна група, која што има особено важна и сензитивна задача во овој период, а тоа е борбата против едно заедничко зло, како што е трговијата со луѓе. Во оваа прилика сакам да истакнам дека ваквите средби, ваквите состаноци, ваквите работилници, конференции, без разлика каква форма и да имаат, представуваат исклучително важен настан, заради тоа што на овие средби се разменуваат искуства, се отвараат нови перспективи, се договараат нови начини на соработка, се прават корекции на она што досега сме го изработиле, дали сме го изработиле добро, дали сме го изработиле на време и дали може би нешто треба од тој аспект и да промениме. Најбитно од се е дека на ваквите конференции, на ваквите средби, разговорите кои што ги водиме, аргументираните соочувања на се она што сме го направиле како проекти и како наша активност во оваа област, ни помага да сватиме кој е нашиот понатамошен пат, односно ни помага да ги детектираме правците како да бидеме заедно побрзи и поуспешни во спроведувањето на нашата заедничка цел. Со оглед на фактот што Министерството за внатрешни работи и Владата на Република Македонија особено внимание посветува на борбата против трговија со луѓе и на илегалната миграција, денес со нас, освен останатите респективни гости, присуствува заменик министерот за внатрешни работи на Република Македонија, господинот Агин Мухину. Овој човек, кој што во досегашното своје практицирање на професијата и својот живот покажа дека секогаш знае да застане на вистинската страна и да биде искрен борец против се она што значи оштетување или повреда на човековите права, борба за демократија и борба за подобра иднина на сите нас на овие прави. Господине заменик министер, повелете да ја отворите оваа конференција. Благодарам. Благодарам. Ваша Екселенција, амбасадор Тимонер, почитувани колеги и гости, дами и господа, ми причинува особено чест што денес во свое име и име на Министерство за внатрешни работи на Република Македонија ми припадна можност да го отворам овој респектабилен собир на националните координатори за борба против трговија со луѓе од земите на Југоисточна Европа. Истовремено и да ве поздравам со надеж дека во наредниве два дена ќе имате богати и содржински, исклучително квалитетни дискусии за тема која што навистина заслужува крајно сериозен третман, не само од институциите задолжени за спроведување на законот, туку и од нашите општества во целина. Имено, трговија со луѓе со сите нејзини девијации ги надминува границите само на криминогениот проблем. Особено што нејзиниот базичен мотив е експлоатацијата, независно дали е трудова или сексуална. Значи, тука станува збор и за социјалните, економските, културните и другите импликации што се длабоко интегрирани во феноменот трговија со луѓе. Репрезентативноста на овој собир, неспорната експертиза присутна овде, дава за право да верувам дека сериозно, стручно, аргументирано ќе бидат претресени сите аспекти на трговија со луѓе и дека
плодната дискусија ќе роди нови и квалитетни идеи како заеднички, институционално, обштествено да се спроставиме на ова зло. Уште еднаш ви посакувам успешна и плодна соработка и ја поканувам мојата цената колешка господја Магдалена Несаровска, државна секретар, во Министерство за внатрешни работи да земе збор. Благодарам. Благодарам. Сега би сакала да се обратам пред неговата екселенција господинот амбасадор на пријателска Франција, да се обратам со неколку кратки реченици во правец на отварање на оваа конференција и во правец на свртување на вашето внимание кон оваа многу суштинска и важна тема од аспект на размислувањата, достигнувањата и она што како трговија со луѓе од аспект на сексуална експлоатација во работи Република Македонија. Сите ние сме свесни дека трговијата со луѓе во глобални рамки се повеќе добива нови форми на експлоатација, различни од оние кои се втемелени во нашата свест и со кои главно ние вообичаено ја поврзуваме трговијата со луѓе. Меѓутоа, сексуалната експлоатација од многу примери посочени во голем број извештаи на релевантни фактори во оваа област, особено од извештајот на UNDP, извештајот на амбасадорот на ОПСЕ и извештајот на Стејт департментот на САД, покажуваат дека сексуалната експлоатација како во Република Македонија, така и на глобално ниво, се уште го држи приматот меѓу формите на експлоатација поврзани со трговијата со луѓе. Годините во кои ние живееме се повеќе и повеќе стануваат турбулентни. Секојдневно слушаме за нови воени конфликти, нови воени жаришта, терористички напади. Со самото тоа се мултиплицираат потенцијалните закани од појава на разни форми на трговија со луѓе. Паралелно се зголемува и бројот на различни организирани криминални групи кои гледаат свој потенцијален бенефит злоупотребувајќи ја положбата на бегалците и мигрантите. Користат најстрашни методи на искористување на ранливите групи или на поединци, најчесто тоа се жени и деца, преку експлоатација, насилство, закана и присилба. Прашањето на трговија со луѓе ги допира основните вредности на човековото живење, имено комодитетот. Да се купи и продаде едно човечко суштество е нешто кое што не смееме да си го дозволиме во нашето општество, зашто тоа значи повреда на фундаменталните принципи и вредности на кои се базира современото живење, а пред се нашиот уставен поредок. Трговијата со луѓе се спротивставува на основните постулати на Република Македонија, а тоа е заштитата на човековите слободи и права. Со гордост можеме да потврдиме дека Република Македонија има на располагање широка лепеза, широка правна рамка за борба против трговија со луѓе, која е засилена и хармонизирана со европското законодавство и со меѓународното право и стандарди. Во овие услови, со години наназад, Република Македонија се карактеризира како земја на потекло, земја за транзитирање и дестинација. Во однос на експлоатацијата, специфични форми на експлоатација за Република Македонија се сексуалната и трудовата експлоатација и експлоатацијата преку присилен брак. Во последниве 5 години, од 2013 до 2017, идентификувани се 33 жртви на трговија со луѓе, од кои што 22 се деца. Поголем е бројот на домашни жртви на трговија со луѓе, пред се жени и деца. Во однос на идентификуваните жртви, може да се констатира дека истите потекнуваат од ранливи категории, потикнати од различни обштествени, економски и социјални фактори, како што се сиромаштијата, половата дискриминација, семејното насилство и други лични состојби на жртвата, како што се возраст, здравствена состојба, посебни потреби и слично. Меѓу потенцијалните жртви на трговија со луѓе во 2015 година идентификувани се две малолетни деца, мигранти од Сирија, непридржувани малолетници,
откриени се помеѓу илегалните мигранти кои транзитираа преку територијата на Република Македонија. Во 2016 година идентификувани се 35, 17 возрасни и 18 деца, потенцијални жртви на трговија со луѓе, откриени меѓу мигрантите. Според податоците на Европол, 44% од мрежите поврзани со кријумчарење на мигранти се исклучиво од држави кои не се членки на Европската Унија. Мора да ја имаме во предвид и испреплетеността на криминалните активности. 20% од организираните криминални групи за кријумчарење на мигранти дополнително се поврзани со трговија со луѓе. Затоа овие криминални појави мора да ги набљудуваме во еден ист пакет. Трговијата со луѓе секогаш е високо на агендата на надлежните институции на Република Македонија. Она кое може би е најважно е еден унифициран и координиран пристап при управување со процесите. Најважно е да се гради доверба и да се споделуваат информации. Оттаму овие средби треба да ги искористиме со цел да ги впрегнеме сите расположливи сили во сузбивањето на трговијата со луѓе. Почитувани, ќе им дадам збор на моите ценети колеги. Дозволете ми уште еднаш да истакнам дека Македонија како држава е подготвена за соработка, подготвена да ги исполни сите меѓународни обврски и пред се да им обезбеди помош и поддршка на жртвите на трговија со луѓе. Ова беше моето кратко обраќање со цел да ја отворам на некој начин дебатата на оваа тема. И сега ми представува особена чест да ги поздравам и да упатам благодарност и на нашите долгогодишни партнери и поддржувачи, представници на ICNDP и UNDP, со чие што огромна поддршка ја организираме денешната средба. Не би можела во оваа прилика а да не упатам благодарност до амбасадата на Француската република и неговата екселенција, амбасадорот Кристијан Тимоније, за континуираната помош која ја обезбедуваат за целокупните реформи во Министерството за внатрешни работи во сите сфери. Франција од секогаш била пример за земја во која реформите носеле крупни промени во позитивна смисла. Па оттаму и ние, како земји од југоисточна Европа, честопати ги използуваме нивните искуства, нивните добри пракси и нивната воља да ни помогнат на сите нас. Сакајќи да бидеме по-конструктивни и со цел да ги реализираме сите предвидени точки од агендата, дозволете ми да му дадам збор на францускиот амбасадор, ваша екселенцијо, поведете.